Винаги кажуваме дека тој мач е многу важен, тој мач важен, меѓутоа едно знаеме дека неважен мач нема. Значи 3 точки се многу битни, многу важни и затоа аз казвам дека овој мач е најважниот, бидејќи во принцип секој следешен мач е најважен. Конкретно групата има добро настроение след добрата игра и победата со што Берое. Од страна на се опитавме всичко да направиме Басил да се врне во ритам и во група да попадне, меѓутоа сожалявам че нема да попадне во групата и не се опорави од контузијата и ризикот е многу голем. Не искаме заради еден мач да го изгубиме на следешните 7-8 мачи. Така да групата е съща, естествено отпад на Јошев, а на негово место се вршта Жереми. Тоа е она со кое можеме сега во моментот да кажеме. Има добро настроение, добро го проанализиравме нашиот следешен противник. Значи, сигурно нема да биде леко, нема да биде едноставно, меѓутоа мислам дека имаме и качество, и знаење, и сила да наставиме на добра серија, бидејќи ништо нема да има никакво значение нашата предишна победа, доколку сега не го печаниме мачот. Така да во една оптимистичка атмосфера работиме цела седмица и се надевам да така и наставиме. Благодаря ви. Колеги, заповядайте за въпрос. Отбора на Видима е известен с това, че разчита основно на играта в защита, без значение дали като домакин или като гост. Имате ли идея как да я пробиете, след като вече казахте, че най-голямата слабост на Локомотив е нападението? Ние знаеме и добро на 2-3 мача ја проанализиравме играта на Видима и знаеме че играта во заштита им е многу добра и многу добро се справаат со тоа. Тоа најдобро на своја кожа го осети одборот на Литекс. Така да ние преку целата седмица работевме една тактика како да пробиеме противникот и како да стигнеме до голот. И нормално најважниот елемент во фудбалната игра е реализација. Значи работевме на тоа цела седмица и се надевам дека и така ќе биде. Знаеме дека два централни заштитници се доста високи, доста фудбалисти кои играат добро со глава, значи има добар одраз и добар скок и удар со глава, така да сигурно нема да претигнеме со тие, него едноставно нашата игра и не ни позволява еден таков начин и стил на игра. Значи нема да прифатиме тяхната игра, него ние си имаме наша игра и се надевам дека тие брзи, кратки, точни, прецизни пасови и ќе ги наставиме и во тој мач, бидејќи иако играме без класичен централен нападател, ние на последните 2 мача вкаравме 6 гола. Значи допуснавме 4, меѓутоа 6 каравме, 2 во Монтана и 4 со Берое. Значи сепак има ефикасност. Малку затаивме во игра во заштита, меѓутоа се надевам дека заштитата сега нема да позволи таква грешка и дека со поголема концентрација во атак, бидејќи се покаже дека некои фудбалисти од средата на теренот и крилните позиции вкараха голови. Како што беше случај со Сержињо, со Даксон, со Лазаров. Други въпроси? Иако ние во мачевите кои ги имавме пред сезона и првите неколку мача игравме со Басил, со еден класичен централен нападател, сега неиграњето негово е трудно да се замени, меѓутоа се надевам дека овие фудбалисти кои ќе играт и малку промената, нужна промена имаме во нашата игра, не ради тоа што ние сакаме, ќе направиме всичко возможно да се радуваме след мачот. Венков и Кардански се сблъскаха тук на тренировка, всичко наред ли? Не, нема ништо, тоа е вообичаена тренировка, бидејќи винаги на тренировките допускаме малку работа во услови на игра. Така да тоа беше еден обичен старт, нема ништо, немаше никаква намера да има удар и во склоп на таа игра и настана една мала контузија, меѓутоа не ништо и двамата се спремни. Лучини? Имаме мал проблем со Лучини, тој уште пред 2 дена има проблеми со раката, со зглобот, така да единствена дилема
и неизвестно за мачот де Лучини. Меѓутоа денеска работеше, трчаше, не искахме да рискуваме ништо со него, да работи со топка. Утре ќе работи во групата и се надам дека ќе го почне мачот. Ако не, тука е Стојан Ставрев кој на последниот мач се што Лудогорец покаже дека е во добра форма и е вратар на кој може да се расчита. Доволен сте од начинот по којто Лукич игра на врха на атаката в последния матч и може ли да пробате друг вариант? Па сега врхот на атаката може би да пробаме и друг вариант, има голема веројатност. Друг вариант, може би со Здравко Лазаров ќе пробаме во врхот на атаката. Меѓутоа останува уште еден ден да размислиме, бидејќи се очекува гол од атакот и се надевам дека Здравко може да одговори на тој пост.